Викендот ќе се одиграат натпреварите од седмото коло на плейофот и плейаутот на ракометната Суперлига. Седмата рунда од плейоф сегментот ќе биде отворена веќе утре со мечот меѓу Вардар и Бутел, а каде ракометарите на Вардар ќе бидат големи фаворити за нов триумф и продолжување на патот кон титулата. Во сабота во Битола, актуелниот шампион Еврофарм Пелистер ќе се соочи со Охрид. Во меч каде битолче немаат право на грешка, а охриѓани ќе сакаат да направат изненадување, но ќе им биде тешко, пред се затоа што нема да можат да сметат на левиот бек Тејмураз Орникице, кој се повреди на мечот меѓу Грузија и Грција, каде неговата репрезентација триумфираше, со што Грузија обезбеди пласман на Европското првенство. Мечот меѓу Тиквеш и Алкалоид ќе се игра во нов термин. Истиот е одложен бидејќи Алкалоид ќе игра финале против АЕК Атина на Европскиот куп на ЕХФ. Во рамки на седмото коло на плейаутот ќе бидат одиграни два натпревари, а екипата на Радовиш ќе биде слободна откако требаше да игра со Борец од Велес, кој е исфрлен од лигата. Двата меча ќе се одиграат во сабота. Куманово на домашен терен ќе се соочи со екипата на Струга, каде со триумф Куманово ќе игра и за прво место, откако веќе опстанокот е обезбеден, а пак Струга ќе сака триумф со цел да има директен опстанок, односно да го избегне баражот. Пролет и Прилеп ќе играат дерби на колото во плейаутот за тоа кој да биде прв во плейаутот на Суперлигата.